Денеска е наш соговорник Наташа Антонова. Та е капитенка на фудбалската женска фудбалска репрезентација и е член на ФЦ Барселона. Па, ајде да запознаеме. Наташа, прочитав дека имаш 23 години и веќе си на врвот на женски фудбал, кога почна да те интересира фудбал како спорт? Фудбал како спорт почна да ме интересира од многу мала возраст, поради тоа што мојот татко се занимава со фудбал и уште како на мала возраст бев на фудбалските терени со него, ги пратев сите тренинзи, сите надпревари и така се вроди љубовта према фудбалот. Фудбалот важи за машки спорт, зашто без за фудбал, зашто не е друг спорт, ракомет, одбојка, не знам, тенис? Па заради тоа што јас имам талент за фудбал, поради тоа што... Тоа е очигледно, тоа сите го знаеме. Да, така, Ѓоле, заради тоа што имам талент за спорт и баш се одлучив за фудбал, бидејќи го сакам фудбалот и мислам дека фудбалот е најдобриот спорт за мене. Зар не мислите дека фудбалот е малку груб за девојке? Не, се разбира дека не. Фудбалот е многу убава работа, многу убав спорт и мислам дека е како што е за машки, така е и за женски. А како ја градеше твојата кариера? Кариера и во кои клубови се играте, зашто пази? Јас сум мадоиниста, така да пасати видиш. Да, најпрво почнав да играм во фудбалски во Сомашки, почнав да тренирам и да играм Сомашки. Сомашки си играле, да? Да, да, да. Супер. Почнав да играм во машки клуб во мојот град, каде што сум родена. Потоа на 11 годишна возраст кога дознав дека има женски клуб, се префрли во Кавадарци, во женскиот клуб. Потоа бев во ЖФК Борец од Велес и од Велес замина во Турбине Потсдам од Германија. Каде што таму бев 5 години. После Турбине Потсдам бев во Шведска, во Розенгард, година и пол, бев 6 месеци во Париз и сега сум во Барселона. Какви се успеси имате постигнат во фудбалот? Во фудбалот за мене секој натпревар е успех, заради тоа што мојата професионална кариера трае 8 години и се занимавам професионално 8 години со фудбал и во секој клуб каде што сум била. Сме играле и полуфинале Лига Шампиони, и финале Лига Шампиони, и четврт финале. Исто така со репрезентацијата до 17 години се пласиравме во вториот круг од квалификациите. Со 19 игравме на завршница во една европско првенство. На тој турнир бев избрана за најдобар играч, за златен играч на турнирот. На многу на турнири сум била избрана како најдобар играч, најдобар голгетер, така да секој успех е посебно драг и горд за мене. И да се постигнат вакви резултати, колку често тренирате? Многу треба да се тренира, во секој спорт, но и во фудбал треба да се уложи многу труд за да се достигне некој голем успех, така да, како што викаат, трудот се исплаќа на крајот. Како е да се игра еден на големите фудбалски клубови, како што е Барселона? Чувството е прекрасно да се игра во еден од најголемите фудбалски клубови во светот, заради тоа што во тој клуб играат најголемите играчи, како што се Меси, Суарес, Маскерано, Иниеста. Значи, тие се врвни спортисти, врвни фудбалери и се разбира дека чувството е прекрасно да се биде дел од тој клуб. А која позиција сте играле во Барселона? Во Барселона сум во средината на теренот. Како комуницирате за време на тренинзите? Дали научите шпански? За време на тренинзите комуницираме на шпански, да, заради тоа што го научив за многу брзо време. За мене мислам дека еден од најлесните јазици. Колку јазици знаеш? Па знам повеќе јазици, го знам германскиот, го знам англискиот, шпанскиот, па го знам шведскиот, малце францускиот, од така да од секој јазик помалце знам.
ти е фудбалерка, дали сте играли никога заедно? Да, и мојата сестра е фудбалерка, игра во Германија, но моментално е повредена и не сме играле никогаш не сме биле противници, но секогаш сме биле во иста екипа. Сме играле заедно во репрезентација и сме играле заедно во претходните клубови. Имам слушнато дека вашата сестра е по-добра од вас. Ја така имам слушнато, не знам дали ми излажал некој или... Дјоле, би те поканила некогаш да дојдеш на наш натпревар и тогаш ќе види се и ќе одлучи сам. Може така? Може. Каков е животот во Барселона и како го поминувате слободното време там? Животот во Барселона е многу убав заради тоа што ја сакам Шпанија како држава и Барселона е многу убав град, многу топло, климата е супер, градот, луѓето се имаат, може да се каже, ист менталитет како тука, како кај нас. И задоволна сум од се што се случува таму. А времето слободно, па искрено да ви кажам, нема многу слободно време, поради тоа што професионалните обврски не го дозволуваат тоа. Имаме доста надпревари, имаме тренинзи секојдневно, така да нема многу слободно време за да излезам, да излегам секој ден и да шетам. Каква музика да слушате и кој ви е милен пејач? Моментално ми е... немам омилен пејач, но шпанската музика ми се допаѓа многу и моментално слушам доста шпанска музика. Дали имате момче и ако имате, дали доаѓа на мечевите да ве гледа? Мојата, можам да кажам дека мојата најголема подршка во мојот живот се моите родители и мојата сестра. Моментално немам момче, но не сакам да зборам многу за приватниот живот. А како што кажав, мојата најголема подршка во сето ова се мојата фамилија. Пошто гледам многу тетоважи на вашата рака. Дали може да дознаеме што ви значат? Секој дека може да знаете, Дјоле, ова се првите букви од мајка ми, татко ми и сестра ми. Тука ова е за мајка ми, напишано. Тука е за татко ми, тука е за дедо ми, кој што, за жал, е починат. И тука се и датумот на раѓање, кога се роден моите родители, мојата сестра. А може ли да ве поканиме? Кога, доколку и вас времето ви дозволува, да одиграме еден јуни фајт со специална олимпијада. Секако дека да, Дјоле, би ми било чест и задоволство да играм против или заедно со вас.